Неопходна е ревизија на пензискиот систем, но никако не смее да се носат избрзани решенија, советуваат експертите, откако владините представници повеќе пати најавија реформи, а не ја исклучуваат ниту можноста за укинување на вториот задолжителен пензиски фонд. Проблемот фактички на некои луѓе кои што се задолжени за оваа работа им беше познат одамна, меѓутоа се ставаше под тепих, бидејќи не дојде акутна ситуација. Сега веќе дојде акутна ситуација, бидејќи очигледно некои луѓе, колку имам информација, први 100 или така нешто граѓани почнале да очекуваат пензии од тој фонд и проблемот веќе не може да се става под тепих и мора да се решава. Пензискиот систем во земјава го сочинуваат 3 столба, 2 задолжителни и 1 доброволен. Вториот пензиски фонд се воведе во 2006 година, а целта беше дел од парите на вработените кои се задржуваат за пензиско осигурување да се инвестираат и оплодуваат со тек на време. Сега имаме дефицит затоа што дел од пензиите, затоа што дел од приходите за пензии идат во приватните фондови, меѓутоа сите пензии се исплаќаат од државниот фонд и затоа имаме повисок дефицит. А кога ќе почнат пензиите да се исплаќаат од приватните фондови, тој проблем ќе се сврти, односно нема државата веќе од државниот фонд да ги исплаќа сите пензии, дел од пензиите ќе се исплаќаат од приватните фондови, што значи дека дефицитот ќе се намали. Од Министерството за социјална политика ни одговорија дека променетите услови во кои денес функционира системот во однос на условите кога бил воведен, ја изнудија потребата за негово преиспитување и веќе се прават сеопфатни анализи од домашни и меѓународни експерти. Според експертите, можни се повеќе решенија, но треба да се избере тоа кое што најмалку ќе ја чини државата, а при тоа максимално ќе ги заштити граѓаните. Значи, тој фонд може и да, ако државата реши како што го создала, така и да го укине, да ги собере парите што во меѓувреме биле уплаќани и оплодување толку што биле оплодувани и да рече од сега натаму сите ќе примате пензии пак од само од првиот стол, со тоа што средствата ќе се дополнуваат од буџетот. Ако се вратиме на ситуација да имаме скроз државен пензиски фонд 1, практично тие пари нема да можеме да ги повлечеме ние од нашите сметки, меѓутоа не дека ние сме оштетени, него практично ќе ги добиваме на рати кога ќе се пензионираме. Тоа е разликата, не дека ние имаме некоја штета. На анализа на вториот пензиски столб работат и членовите на Фискалниот совет, од каде велат дека станува збор за комплексна материја за која е потребно подолго време додека се изведат заклучоци и препораки.